85-годишниот Љубе Ѓоргиев од Штипското село Крупиште одгледувач на гуски, шатки и кокошки. Со станување од рани зори, неговиот ден започнува и трае се до 9 часот на вечер. За целодневниот ден, тој вели дека живината од една страна му се занимација, а од друга страна и обврска која го одржува секој ден, затоа што според него староста не е факт за тој да престане со работа и активност. Сабаде! Станам прво 4, измијам се очите и после пуштам гуските на ранам, турам и вода, какао си сварам, па си легнам у кревето и така. Доручок? Доручок, шо најдам у фрижидерите тоа? Шо обично си приготвуваш, еве, за доручок? Па знам, праќа ми јадење, чуваме, гледаме, цигари ми купува, какао ми купува. Благи работи ми донаса, торти, шо друго. Сино, ти сна, највише ме гледат. Собираш ли јајца од гуски? Собираме јајца. Продавате ли? Не, има инкубатор, он купи, па изведува и гуски, и кокошки, и пилиња се. Тешко ли е да се чуват у денешницата гуски? Не е тешко. Шо барат? Шо барат? Те трава зелено барат. Сега јонџи ќе смелеме и крамата ќе избркаме и има да крка до соедно. Но сега прекина, на пролет па ќе носат. 20 гуски, 20 шатки, 6 кокошки и 3 петли се целокупниот број на птици кои ги чува во неговиот имот, истакна Ѓоргиев. На број, па има 20 на гуски и шатки, 20 на... Кокошки има 5-6, 2-3 петла има. Кажете ни на еден начин, дали тоа е занимација? Па занимација, ако не е занимација. Забранија свиње да чуваме, сега пушијат. Чуваме некој по некој годе. Многу често чувањето на птици знае да биде изложено на ризик, па нередко лисиците и куните се непосакуваните гости во нивното село. Куна, лисица има тоа. Едно сабале... Пусти ги една лисица под брежта, дупка направила, еден петел, само удари му еден зап на грбо и свика и јазика избега и крај беше. И сино убао за гради и више не улева ни куна, ни лисица. Инаку дедо Љубе е роден во далечната 1939 година во карбинското село Крупиште. Потекнува од земјоделско семејство, откаде и тој во неговиот живот ја продолжил самата традиција за сењето пченица, раш и ориз. За него годините се само бројка, па затоа неговата желба за живот и понатаму тлее во неговите очи.